Здравје, мир, среќа и благосостојба. Ова си го посакаа граѓаните на општина Делчево во новата 2021 година. Во новата година очекуваат да се смири ситуацијата со COVID-19 и да се продолжи животот како и пред неа, без страв за собственото здравје и здравјето за своите најблиски. Кои се вашите желби и очекувања за нова година? Што ќе си посакат? Се најубаво, здравје, среќа, се убавина. На сите да дава на цел свет. Желбите се прво здравје на сите, на цела Северна Македонија, па да има пари, да има прави, само војна да нема. Ја не сам видел војна, не сакам никој да има војна. И да нема земјотреси, убаво. Мирен крај смине тука Делчево, па и на гоце Делчев името, но си не знае си. Друго што да кажем, тоа е најважно. Фамилиите на сите са добри, слога погодија, конфетско ќе да живеат. Епа, светот да е весел, да нема болести, да е се уред. Убаво, да се богати, да нема сиромасија, да нема војни. Здравје, среќа и љубов. Мир, лък и погодија. И да се партиите малку не да се комплицира, нега да се искомплицираа. Во новата година да влеземе со многу оптимизам, надеж, верба и да ја дочекаме со многу љубов и зад нас да ги оставиме сите стравови и болки, искушенија и недоразбирања, да го фрлиме зад нас сето она што не оптоваруваше во старата, порача градоначалникот на општина Делчево Горан Трајковски во своето новогодишно обраќање кон своите граѓани. Во престојот на новата година ви порачувам да славите одговорно. Останете дома со најблиските, почитувајте ги мерките, се ближи крајот на оваа криза и како многу пати досега, низ вековите наназад, човештвото и овој пат изглегува победни. Во престојот на новите 365 дена од 2021 година, во мое име и во име на вработените во локалната самоуправа, ви ги честитам новогодишните празници и божикните празници на верниците од православна вероисповед и на сите ви посакувам мир, благосостојба и здравје, успеси на лично и професионално поле. Новата да ни ги врати преградките и да ги тргне маските од лицето, а со старото друштво да наздравуваме за здравје и берикет. Почитувани сограѓани, сите проблеми, тешкоти и слабости, оставете ги зад себе. Почнете од овој момент да размислувате позитивно, очекувате подобро. Животот е краток, но убав. Не плашете се од никого, бидете храбри и нека секој ден ви започнува со насмевка, да поминува денот во среќа и да заврши со прекрасни соништа. Од срце ви посакувам се најдобро во новата година. Срекна нова година и среќен Божич!